Пендаровски излезе на мегдан. Силјановска избегна да одговара на прашања на граѓаните. Нејзиниот против кандидат рече дека се обложил со тимот, дека Гордана Силјановска-Давкова нема да дојде на денешното соочување. Давкова сепак селективно се приклучи на иницијативата на интернет, одговарајќи единствено на прашање на Перо Антиќ. Да немате дилеми, не знам зашто ве чуди тоа што Силјановска денеска не е со вас тука, одговара селективно на неколку мина. Та никош не беше дел од ова движење за промени, тој став е незин конзистентен. Ја не би очекувал, ме зачуди што и воопшто одговори на некого по пат на Facebook, затоа што нема образ да ве погледа во очи, сите вака непосредно. Кандидатот на СДСМ попладнево се соочи со незгодни прашања. Непотизмот, недостатокот на правда и демократичност исто така беа дел од жешките прашања, а Пендаровски искрено одговори што му пречи и што би променил кај владеачката партија. Малку чув за било кој градоначалник убави зборови од луѓето кои живеат во таа општина. И тоа мора да има санкции. Мора да има санкција. Значи не ме бендисуваат случаите на некадарни луѓе кои се поставени на одговорни функции и на најголеми општини, не само на мали, на рурални општини, и не ме бендисуваат случаите на непотизам. Тоа е работа која не смее да се остави само на антикорупцијска. На прашањето како ќе го врати бегалецот Груевски, председателскиот кандидат одговори дека единствено е можно да изврши дипломатски притисок, а на прашањето за декриминализација на канабисот одговори дека ја поддржува. Тој ја пофали антикорупцијската комисија која во предизборие ги детектираше случаите на непотизам. Пендаровски им вети на активистите дека доколку победи на изборите, по 100 дена повторно ќе се соочи со прашања на граѓаните. Активистите од Шарена револуција која почна иницијативата на Мегдан, уште еднаш ја повикаа Силјановска-Давкова да се премисли во наредните 24 часа колку што остануваат до изборниот молк и да се соочи со прашањата на граѓаните.